Почитувани граѓани, е стварно зборот е збор. Ви ветив, Скопје нема да биде ВМРОвски град. Од вечерва Скопје го враќаме на граѓаните. Останатите општини ширум земјата од вечерва ги враќаме на граѓаните на Република Македонија. Скопје, градот убав, повторно се раѓа, а Македонија тргнува со огромни чекори напред. Ова е голема победа за Скопје. Во првиот круг освоивме три од 10-те скопски општини, а не загубивме во ниту една. Во Бутел, Кисела Вода, Ѓорче и Гази Баба сме во водство, а најголема награда од цела Македонија е победата во главниот град, да ја дочекаме на две недели од прогласувањето, како кога влегуваме со оваа голема радост. Луѓето од Скопје, граѓаните на Скопје, граѓаните на цела Македонија ни дадоа до знаење дека е доста од досегашното владеење на ВМРО-ДПМНЕ. Иако можеме да се надеваме на победа и во првиот круг во Скопје, резултатите сѐ уште не се јасни до крај. Но ова во секој случај е голема победа за Скопје и за Македонија, без разлика дали е дефинитивна победата во првиот круг или не. Почитувани граѓани, ви благодарам на сите за мирниот, демократски и достоинствен изборен ден. Сите граѓани на Македонија се победници. Вечерва победи Скопје, победи цела Македонија. Доаѓа животот за сите.